се собираат да протестираат против договорот за името, но велат дека немаат организатор. Сдруженија и политички партии учествуваат на протестите, но не преземаат одговорност за организацијата. Велат дека собирите се спонтани преку социјалните мрежи. Овие протести кои го ги организираат? Овие се спонтани протести. Значи, тука сме повеќе сдруженија, политички партии, така на таму. И секој со својата штенство издегува. Меѓутоа, нема некој организатор? Не. Од МВР велат дека граѓаните не се обврзани да ја известат полицијата дека ќе протестираат. Граѓаните немаат законска обврска да пријават одржување на протест во полициска станица. Синоќешниот и денешниот протест не се пријавени. Експертот по безбедност Благоја Марковски вели дека протестите нема да имаат влијание врз конечниот исход на договорот помеѓу Македонија и Грција. Сепак, како што вели тој, не може да се исклучи можноста непознат организатор на протестите да биде странски фактор кој не е задоволен од актуелните политики во Македонија. Може, секако може одредено влијание, па дури и подкуп да има од одредени други држави кои не се во согласно со она што како официјална политика од Република Македонија се води во овој момент. Меѓутоа, лично анализирајќи ги и протестите, и организацијата, и суштината на нивното искажување на овие протести, мислам дека ова се одредени групи и поединци во Република Македонија, пред се, како што се наведува, навивачки групи и други помали групации кои очигледно своето незадоволство сакаат да го искажат на овој начин. Зехедин Туши, исто така експерт по безбедност, рече дека демонстрантите немаат некое политичко објаснување, туку само го изразуваат своето незадоволство. Тоа протестот ќе ја организувам, ја мостем спонтанизуме, по боја да ни сјелје, јо куптушме, јо реале да јо објективе. Протеста që banë rrugët të Shkupit, kisha me thonë se nuk janë asni të vë reziku, po të regojnë të ngarkesën e vetë që nuk kanë një sëqarim politikë. Двајцата експерти велат дека следниве денови ќе се намали интензитетот на протестите.